Производителите на пролетна зелка во Струмичко во паника. Ќе има ли откупи и до кога ќе паѓа откупната цена на почетните количини? Ако до пред три дена пролетната зелка се откупуваше за цена од 25 денари, денеска килограм зелка се откупуваше по 15 и 20 денари. Но откуп вршеа само неколку компании. Земјоделците од Добрици негодуваат, бидејќи со овие цени тешко да се покријат производствените трошоци. Многу сме презадолжени, живееме сите на кредите, градиме оранжерии и така натаму. Значи, треба ни помош, бидејќи тие цени не остануваат. 500 корена, 500 кила зелка од една фолија, по 15 денари, тие се 7500. Ако ставаш амортизација на најлому, на железо, на семенски материјал, на ѓубриво, за нас не останува ништо. Со овие цени, моментално што се, не може да се покрие, бидејќи репроматеријалите на самата зелка, земе со наводнување, со ѓубрење, со најлон и со самото одгледување како расад, тие трошкови не може да ги покриеме ние. Ништо поразлична не е сликата ниту во Пиперево. Производителите чекаат абер, може ли да ја почнаат бербата? И за нив е несфатливо како за неколку дена цената континуирано паѓа. Зелка имам, преку 100 тона имам зелка, 150 фолии имам, може и повеќе од 100 тона ќе наберам, ама пласмано многу тешок, не оде, слабо оде. Цената тука кај ној од 20 денара, слушам на другите места 15, а ние имаме големи давачки, а слушам, ако паѓа така цената, ние сме блокирани, не може да платиме давачките према државата и многу тешка ќе е работата за земјоделците. Сѐ уште е слаба побарувачката од западноевропските земји, додека источниот блок одамна е снабден со зелка од Иран, вели трговецот Аце Стоилков, кој откупува во мали количини за скандинавските држави. Најголем проблем во врска со цената се климатските промени, климатските услови. Знаеме и ја пратиме ситуацијата со климатски промени, дека во Европа и во моментот е прилично ладно. И тука е најголемиот проблем. Вториот проблем е према рускиот пазар не можевме да продреме, затоа што Иран е голема сила во тај смисол и буквално ја има блокирано цела Русија со пролетна зелка и они носат пролетна зелка од Новата година до ден денеска. Има тоа уште за две недели. Можно е да се продре нашата пролетна зелка во поголеми количини на источниот пазар, но останува тоа времето да покаже. Оваа година бербата на пролетната зелка почна многу порано за разлика од лани, кога првите берби беа во втората половина од април, а почетната цена, откупна, се движеше и до 50 денари за килограм.